za 10 dena istiji zakon, ki bide pred stavljenicite v Sovrani. Znači se повторува isti od zakon od 2018. Znači ova ti treba da го нагласам неколку пати, бидејќи има забуна во јавност со тоа што кажува дека имаме нов закон. Останува во сила истиот закон од 2018 и додадени се тие дела кои нема да се амнестират, така што се изземени од новиот закон за амнестија, врзани со коруптивните дела. Така да тврдам дека ниту еден избран или менуван од страна на институциите нема да биде дел од опатен со ова амнестија. Исто така семено насилство и предмети врзани со семено насилство исто така нема да бидат дел од амнестијата. Значи се повторува законот од 2018 кога предлагач беа сите политички партии со тоа што беше и ВМРО, ДПМН, и СДС, МИДУ, и Алијанса и сите други политички партии кои се дел од Собранијата. Оче се наведени во законот, јас бев на посета во затворот и Бризово, и влегува во сите крила и видовте и сами дека државата не е на ниво на тоа што го бара законот и на тие стандарди кои веќе се дел од нашиот систем. Јас носам одговорност за овие 6 месеци за условите во закон. Сите други треба да сносат одговорност од 45-та година, а особено од 91-та година. Така, уште еднаш ќе се повторувам дека барам помош од медиумите, исто така и од политичките партии, за да овој закон ден поскоро да биде усвоен во собрание и тие лица со помали тешки дела да се на слобода, бидејќи ако државата нема можност да ги рехабилитира и сите лица, они ќе треба да се враќат дома како насилници или како одрни криминалци. Во Идризово, на крајот на ноември ние ќе имаме оглас, значи тендер за новиот објект кој ќе зема време повеќе од 6 до 9 месеци и се очекува после сите овие постапки во рок од 4 години истиот да биде пуштен во употреба. До тогаш јас затоа и целта на овој закон е за да имаме амнестија, за да се може овој народно кажано сив ова период од 4 години да државата да делува како што и се очекува од една одговорна држава. Значи само во ВМРО може да се случува да влегува затвореник како криминалец и да излегува како академик и да се пречека во палата како да е некој јунак од државата.